Иако во Македонија од 2012 година пустои регистар за евиденција на лица педофили, на официјалната интернет страна може да се најдат податоци со име и презиме за лицата кои што извршиле злоупотреба на деца, честопати оваа интернет страница не функционира. Од Министерството за труд и социјална политика вела дека имале технички проблеми. Сепак, во овој регистар, иако има податоци од 2012 година, недостасуваат информации за педофили кои било осудени за ова дело последниве неколку години. Според законот донесен во 2012 година, во регистарот се објавува имињата и фотографиите на осудените педофили на веб-сајт кој секој може да го посети. Спротивно од ова, таквите одредби од законот, според Уставниот суд, немаат уставна основа, со оглед дека со член 18 од Уставот се гарантира тајноста на личните податоци, а со член 25 се гарантира личниот и семејниот живот. Во 2016 година во регистарот на Министерството за труд и социјална политика евидентирани се 16 педофили кои се казнети за кривично дело сексуална злоупотреба на малолетни лица. Од 2012 до 2016 година казнети се 219 педофили чии имиња се објавени во јавниот регистар. Сепак само 48 од нив одслужиле казна и се ослободени, но нивните имиња се уште ги има во регистарот заради превенција и заштита на населението и децата. Во 2012 година имало 116 педофили, во 2013 28, во 2014 20 педофили, во 2015 година 39 педофили и во 2016 година 16 педофили. Инаку владата во 2013 година предложи предлог закон со кој се предвидува хемиско кастрирање на казнитите педофили, но овој предлог закон не помина во собранието. Според законот се предвидуваше казнитите педофили да може да изберат хемиско кастрирање наместо затворска казна. Русија, Данска и Полска се меѓу земјите кои што ја применуваат мерката хемиско кастрирање на педофилите.